Крај на проблемите со вода за жителите на штипската населба Шардаванбаши. Конечно, водоводниот систем се продолжува, па овие семејства ќе можат да добијат вода од градскиот водовод. Со проблемот недостиг на вода за пиење, овдешните жители се соочуваа речиси три децении, а годинава тие во два наврата излегуваа и на протести. Па вај проблем трае веќе 25-30 години. Без вода сме. Бе не го решиле проблемот, сами си влечеме вода таму од планината, али сега веќе у текот на времето секна и нема веќе, и таа е однема. И сега оставаме на нив шо ќе решат они тоа. Решавањето на проблемот е резултат на заедничка акција на јавното претпријатие ИСАР и овдешните жители. Ние благодарение на градоначалникот на општина Штип, исто благодарение на Фортуна директорот господинот Живко, на ИСАР, извинявам. Значи, они ни овозможија шанса за да можеме ние да се преклучиме вода за пиење. Толку време, толку децении што немаме вода ни капка за пиење. Фала и многу благодарам на градоначалникот, исто и на директорот на ИСАР. За почеток се решава проблемот на дел од овдешните семејства, но со поставување на водоводниот систем се создаваат услови на истиот да му се приклучат и другите.